Здраво сите, сум Стефан и добредојавте во моето видео во кое сакам да им објаснам моите фанови дали автоматски ако имаш стомачни, имаш повеќе знаење од, да речем, некој што нема стомачни. Генерално ова прашање го постави на мој фан, мој критичар, каде што ми рече дека јас немам знаење и го обвини дека ако јас не изгледам така, не знам што зборувам. Значи, тоа е истата логика и логичен недостаток ако речам дека јас имам бел мантил, дека автоматски сум доктор. Или ако имам бушава коса, автоматски не можам да бидам фризер, или ако сум Джей Катлер и имам Ферари, повеќе имам знаење за Ферари него од, да речеме, механичар што автоматски поправа Ферари. Логиката не е добра и не треба така да ги критикувате луѓето, не ги осудувајте луѓето по нивната корица. Гледате малку подлабоко на нешто. Да, вие ќе се мотивирате од нечив изглед, но тој изглед дали е постигнат од стероиди, дали е постигнат природно. Генерално, ако е користен стероиди, тој не може да ви каже, не може да ви објасни дека со користење на стероиди е многу поразлично вежбање него ако си природен. Значи, кога си природен, вежбаш многу поразлично него кога си на стероиди. Сега, луѓето што ме критикуваат за мојот изглед, не знаат што се сум постигнал. Значи, бев 120 кг, не користев никакви стероиди, секој ден вежбам. Цела година, значи од го памтам и датумот, од 1 мај до 1 јуни или беше така нешто, година дена вежбав без никакво кажување, не можев ни 2 километри. Со методи се надпреварав мој пријател, тој ме поведи и после наредната година јас 20 километри истрчав и го победив. Едноставно тоа ми беше доказ дека јас не дека имам знаење, туку едноставно тоа ми беше мотивација за да продолжам повеќе. Значи, оставнав 30 кг, отидов на полумаратонот, го постигнав тоа за 2 часа и 2 минути беше. После тоа имав амбиции да бидам личен тренер. Отидов значи, на мојот YouTube канал бев популарен доста и реков дека ќе тренирам некој бесплатно. Го тренирав Бојан 2 месеци, постигнав солидни резултати. Видов дека нема мотивација без плата, отидов кај Давид и кај Маријан. Тогаш ми беше мојот прв клиент Владко, после Жарко беше, мислам, и после тоа немав долг период клиенти, почнав со Athletics Camp, не ми придуваше и видов дека морам сам да почнам 2013 нешто. Значи, имав некои работи што не ме исполнува, делени честитки, продавање во Нептун бев исто. Значи, видов дека тоа не делува, видов дека сам можам да креирам нешто. 2013 почнав во Карпаш 2 беше, во кај Драмски и видов дека можам да бидам тренер. Ми беше многу ниска цената, видов дека луѓето со фитнесот не сакаат ниска цена. Не дека не сакаат, туку сакаат, ама не се редовни. За да имате резултати треба да бидете редовни и нормално почнав да си го ценам времето и трпението. И почнав така да видам што функционира кај луѓето. Значи, видов дека колку и да имаш знаење, колку и да даваш најдобар тренинг, тие ако не се редовни не постигнуваат ништо. Минимум 3 месеци треба да бидете кај мене за да имате некакви резултати. За да знаете кои се основните движења, за да стекнете навика на тренингот што го правиме и за да бидете редовни со исхраната и дисциплинирани. Значи, посветеност, дисциплина и трпение, ништо друго и ќе имате резултати. И видов дека не треба да имаш големо знаење, туку треба да бидеш добар психолог. Треба да го оцениш човекот, да видиш до кај може, до кај му се неговите можности и да го мотивираш да сака, значи да го сака сето тоа што го правиш. Многу луѓе, многу тренери, им дават многу тешки тренинзи, им дават ригорозна диета и луѓето едноставно им се одбивно име тоа. Значи, велат, ако сакаш да го закачиш за нешто, дај му малку по малку. Фати со мало рибче крапче, значи истото ние го правиме овде. Им давам краткотрајни цели и долготрајни цели што може да очекува.
Значи не им велам дека вие можете да постигнете нешто вау за еден месец, туку велам за 3 месеци ќе се седиш со исхраната, ќе се направиш се и се што. И сам да кажам дека луѓето што изгледаат многу убаво не немаат знаење. Значи не ги критикувам, туку едноставно велам дека да, искуството е битно, но треба и да гледате научни истражувања. Затоа што тренерот тој што ќе ви помогне да променете, значи некои одредени навики со исхраната, некои одредени навики со тренингот, а не тренер некој што секоја недела се поцка и ви кажува вежбајте со сајди, вежбајте вака или вежбајте онака. Значи немам ништо против што луѓето што се боцкаат и се со стероиди, но ти ако си ги постигнал тези резултати со стероиди, не можеш да кажеш дека ти си тренер, според мене. Затоа што окей, разбирам дека твоето тело е продажба и маркетинг, но џабе ти е маркетинг ако ти не му даваш резултати. И еве да идеме, ајде малку факти за бодибилдинг. Значи бодибилдингот на 5% масни рече не можеш да истрча ни 5 км. Значи толку беше исклан, дехидриран за да постигне таа цел. Значи знам што идеше за да бидеме прво место. И ако јас немам знаење, немаше да освоиме прво место во таа категорија. И таму беа етаблирани фитнес тренери како Паљото и Атанасовски, кои имаат повеќе искуство од мене и ја ги победив за 9 месеци. Значи почнавме од април, надпреварот беше октомври, тоа е 6 месеци. Значи 6 месеци со тоа што трајче почна во октомври, некаде тука ми се појави. Значи генерално период од 9 месеци јас и Трајче имавме соработка и го постигнавме тоа. Значи луѓето што ми велат дека јас немам знаење, едноставно сте хейтери, немате трпение и немате почит кон тоа што јас го правам, и ако не сакате да ме следите, не морате, имате слободен маркет, имате луѓе што можеби повеќе знаат од мене, јас ќе ви препорачам ако не мора да не сакате да ме следите, одете кај Даниел Трбогазов, одете во Фитнес Револуција, одете во Магоми Фитнес, има добри тренери, одете кај Зоран Иванов во Кросфит, има тој знаење. Значи генерално тие се 4 теретани што имаат знаење и што вистински знаат што е фитнес, а не користење стероиди. Не дека користењето стероиди е лошо. Генерално кажам, знаат како да вежбат и знаат како да ве посочат кон правиот пат. Сега, тоа е се што сакам да кажам, ваше да се одлучите што и како. Денеска е слободен маркет, секој може да си каже што сака, но генерално гледајте да барем сега во Македонија, ако има такво нешто, јас веднаш прве ќе бидам и ќе отидам и ќе направам да добијам сертификат, не тука во Македонија, да идам да земам или интернационален бизнес сертификат, каде што ќе можам било каде да отидам и да им предавам на луѓето. Значи генерално тоа го сакам и сакам да бидам најдобриот тренер во Македонија. Значи тоа целам и тоа ќе бидам. И генерално ако вие не го поддржувате тоа е ваш проблем. И тоа е се што сакам да кажам, лайк, шер, субскрайб на мојот канал. Ако имате прашања, поставете слободно и се гледаме. Поздрав!